Состојбата со коронавирусот во поширокиот гостиварски регион и натаму е стабилна. Нема значително зголемување на бројката на заболени, а граѓаните генерално ги почитуваат препораките за заштита. Ова беа дел од заклучоците од денешниот состанок на Меѓуопштинскиот кризен штаб за Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше. Потврден е само еден нов позитивен случај на ковид-19 и се работи за жител на село во Врапчишката општина. Штабот инсистира на олеснување на рестриктивните мерки. Она што го баравме и минатата недела, локалната економија мора да дише како што треба. Треба веќе да се размисли за скратување на полицискиот час, повторно ќе кажам, за работните денови од 23 до 05 часот наутро, за викенд 21 до 05 наутро и би ги повикал компетентните институции да ги пуштаат и кафетериите и рестораните да работат, нормално при тоа да се придржуваат на сите препораки и на сите протоколи кои што ги спремаат компетентните институции. Во пресрет на муслиманскиот празник Бајрам, кој се слави во недела, Таравари ги повика верниците да бидат одговорни и да се придржуваат до мерките за заштита. Ги повикувам сите граѓани на сите три општини да продолжат да се придржуваат на сите препораки. Посебно треба да бидеме внимателни сега за празниците, за Бајрамскиот празник, мислам. Треба стриктно да им се придржуваат на сите препораки, да не бидеме извор на проширување на зараза, затоа да се придржуваме на сите препораки. Според најавите, следната недела ќе започне скрининг за коронавирус на вработените во градинките на подрачјето на Гостивар.